Ученици од Кочанското училиште Љупчо Сантов беа во еднонеделна студиска посета на Норвешка. Пред самата мобилност во Норвешка, ние спроведовме истражување на тема како влијаат социјалните медиуми врз нашите секојдневни животи. Исто така припремивме и видео за убавините во Македонија, како и видео поврзано со технологијата, повторно за влијанието врз секојдневниот живот. Видеото го презентиравме во Средното општинско училиште, каде што бевме во местото сместени. Се запознавме со образовниот систем таму, кој што е доста поразличен од нашиот. Имавме работа во групи, се запознавме со различни системи на технологијата, како тие користат технологијата, а освен што се запознавме со образовниот систем, исто така посетивме доста знаменитости, природни убавини, го посетивме најпознатиот фјорд кој што е во Норвешка. Потоа исто така бевме во градот Ставангер, каде што го посетивме музеот за нафта. Престојувавме кај домаќини кои што со задоволство ќе ги угостиме кај нас во октомври следната година.